Околу 2000 верници по зајдисонце седнаа на заедничка вечера на Струмичкиот плоштад, на четвртиот ден од рамазанските пости. Велат дека се презадоволни од организацијата токму во време на 30-дневниот пост. Станаме у 2 сато, 2:20, и јадоме шо бил. Молиме на Господ и клањаме се на сабајле, на сабајле се клањаме до 5 сато. Таа вечер шо на вечерта па се, на ручокта па се клањаме, на вечерта па почнуваме да јадеме. У 5 до 8 почнуваме да јадеме. Пред сонце да зајде, после сонце ќе зајде. Така? Молим? После сонце ќе зајде или пред сонце? Да. Да, 5 до 8 можеме веќе да јадеме. 18 сата, значи, не сме јадели, ни пиеме, ни јадеме. Овој значаен ден, убав ден, Рамазан ден, постот се знае, во муслиманите постот, цел месец постои овој пост, означува во овој месец е постигнат Куран на 27-ми вечер од рамазанскиот ден, е слегнат Куранот, наш муслимански Куран. Многу убаво нешто ово значи за нашите, за муслиманите, да кажеме, и за сите браќа струмичани. На заедничката рамазанска ифтарска вечера присуствуваа градоначалниците од повеќе општини од југоистокот, а меѓу нив беше и градоначалникот на општина Струмица, Коста Јаневски. Масовноста на овој прекрасен настан ја покажува на дело вашата голема почит кон верата на која и припаѓате, негувајќи ја и продлабочувајќи ги деновите на рамазанските пости и празнувања. Така било, така е, така нека биде и во иднина. Ви посакувам овој вечерен оброк, наречен ифтар, како чин на завршувањето на еден ден од постот, да ви помине во убав и пријатен амбиент и да ви биде доволен подстрек за продолжение на исламскиот рамазански пост. Рамазанската вечера ја организираа Здружението на граѓани Дост Ели од Струмица, а во соработка со општина Бајрам Паша од Истанбул, Република Турција.